Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Отца и Сина и Святий Дух. Аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, и ова година вовје митровденски задушници Господ не удостои со крепко здрави и сила да дојдеме во овој свети ден и да се спомниме на сите наши упокоени родители, роднини, предци, другари, пријатели, браќи, сестри, крстени со вода и дух свети. Иако во нашите молитви не се оставени и другите од мајка родени, деца на Авраама, и нашите прародители, прататкото наш Адам и прамајката наша Ева, бидејќи сите сме деца нивни. И затоа што тие се Христови икони на живиот Бог, и ние сме христијани, нивни потомци, Киприан, Картагински, свет, отец и богосок на црквата Христова од Картагина, на едно место вели душата човечка по природа е христијанка. Во таа смисла задолжени сме да се молиме за спасението на сите, а Господ е тој кој што ќе го даде својот конечен суд. Наше е да сакаме сите да се спаси, а не уште сега и овде некому да пресудиме и да го казниме со вечен оган и пеко, а друге го со рај и вечен жив во Бог. Тој суд му припаѓа на Бога, не нас, браќа и сестри. Да внимавате добро, добро, многу добро, кога ги давате тие оценки, вашиот ум да не ги извлекува, а вашиот јазик да не ги кажу. Еден мој колега од универзитетот, професор по философија, иноверен, нехристијан, начитан и учен човек, муслиман, во една прилика нас, христијаните, не обвини за некрофилство. Ке беше добро тој човек кој што е се уште жив и здрав, да биде ше денес сорта, за да види и да разбе. И ка ние го славиме живото. Ние денеска не дојдовме да ја прославиме смртта на нашите предци, бидејќи е бесмислено за тоа да се доаѓа во црква и да губиме време за некои кои што веќе не постојат, ки нема. Во тоа е некрофилството, савењето на празното, на темнината, на безната, на безсодржајността, на тоа што се нарекува духовна пустиња. Таму каде што животот не вире, туку се и се предава на се проголтувачката смрт. Ние денеска дојдовме да се сетиме, да се спомниме на небројени браќи и сестри наши и на сите знаени и незнаени, кои што се се уште живи, кои што се уште ги има, бидејќи животот
според цел на што денеска го пеевме и го кажавме со зборовите на прекрасната поетска реч запишана за денешната пригода, неуништивиот живот, велики е дар на неуништивиот и несмртниот Бог. Затоа сме денеска овде, а не за мртвите да ги оплакуваат мртовците. Оние кои што обвинува за некропилство се тие мртви души, за кои што Христос вели дека ги оплакува своите мртовци. Кои што доаѓаат и се собираат околу варосаните гробови, кои што се одзгора убави, мазни и гладки, а однатре празни, безсодржани, бидејќи немаат живот, зашто во нив царува смртта. Тоа за нас христијаните така не. Гробот е место на спомнување, на сеќавање. Место на паметење. Но не и место на предстој. Има и земни остатоци од Бога, сочувани, спасени, за да ни бидат од полза. И тие мошти му припаѓаат на човек осветен и просветен од Светиот Дух. Но некогаш излосторниците не можат да изгнијат во земјата. Бог не дава заради низата злосторства што ги направиле против човештвото, против човекот воопшто. Постојат тие две можности. Јас го молам Бога, ниеден од нашите предци да ни припаѓа на втори. Туку сите реду да чекаат билет за врез во небесниот град, во царството небесно, за кое што денеска туку радосно пе. Ги читав имињата на сите наши упокори. И во еден момент добив печаток дека се наоѓам некоја зелена, раскошна лива, пребогата со цвекиња, со најразлични форми, со најразлични бои и со најразлични мириси. Самите имиња сугерира на таква една представа за идниот живот, за животот несмртен во Бога. Амин. Бог да те ни прости, да ти дари со живот несмртен. Името на Отца и Сина и Светиот Дух, возлюбени браќа и сестри, еве и на ова свето место повтор во очи Митровден доаѓаме да се сетиме на нашите две славни игумани на Светата Христова Црква Божја, кои што како епитаф на нивниот гроб би можеле да ги имаат зборовите што од уста не ги вадеа. А во суштина го содржеа етосот на православиот монашки живот. Послушање, парче хлеба и молитве. Тоа се зборовите што треба да се испишат на плочите од нивните гробови, бидејќи на тој начин тие постојано се подсетува себе си на монашките завети што ги дале пред Бога
Ама и нас, ним блиските браќа и сестри, не подсетува за она што треба да го правиме и да го постигнеме во нашите секојдневни животи. Бидејќи во христијанската философија на живење, формално се делат верните на монаси и обични верници, а и во суштина сите имаме исти послушанија, ист леп и од ист леп се храниме и исти молитви Богу принесуваме, секој според силите своји. И во зависност од местото што го заземаме во пошироките обштествени заедници, почнувајќи од најмалечката, бракот и семејството. На тоа не учеа овие две златни монахини, прекрасни градителки на ова света обител, во која што ние доаѓаме да принесиме Богу спасителни молитви за сите луѓе и за сиот свет. Јас особено живеам со особено чувство на благодарност и кон двете, бидејќи се најзаслужни за тоа што до ден денеска служам божествени свети литурги во ова чудесна света обител, која што постои од 14. век до денеска со несгаснето кандило, браќи и сестри. За сите овие 7 века кандилото што гори пред Богородица Мајка Калишка не е сгасно. Секогаш имало некој кој што живеел со пост и со молитва, принесувал горешти молитви за спасение на овој наш чудесен, многу страдален, православен народ. И тоа е така до ден денешен. Слава му и фала му на Бога. Онака како што тие нас не има во нивните молитви, ве молам, не заборавајте ги и вие во вашите молитви. Зашто рековме, ние никому не судим. Судот му припаѓа на Бога. Бог на луѓето, вели старец Арсений, не им суди на луѓето онака како што луѓето им судат на луѓето. Неговиот суд е неподкуплив, праведен, а за таа праведност и неподкупливост стои неговата непресушна љубов кон се што рацете негови божествени создале. Амин. Амин. Господа, ги умножи сите свети души.